на помпор би можел да биде оперски пеот. И дали од таму тоа го примил и кога дојде, немав никакви, рецимо, пречки да не би одела, како што кај многу родители тоа се појавува, да децата ги спречаваат не одат на таква една струка, која мисля дека е така, ќе пее по кафани, ќе биде малце поинаку третирана и малтретирана, и така да татко ми некако ми даде стварно еден правец, кој што самата изразив каде се пее и се игра, би сакала тамо да бидам, бидејќи свесна бев, гледајќи на екраните во овие кината, како настапуваат оперски диви и така. И таа желба се појави со самото тоа што видов дека поседувам музикалност, поседувам глас, и така некој тој корав го после матурата го направив, дојдов во Скопје. Тука почнав прво да учам клавир и виолина, а после третата година професорот, кој што е познат, Коста Трпков, тој ме некако усмери и беше мој професор по соло пење, кој што ми ги даде и основните знања, мислам, темелот ми го постави за ова пење, на кој му сум многу благодарна, бидејќи не би била на оваа место. Сега што сте била. Нели, да. Желбата на секој оперски пејач, првенствено затоа што е тоа таква професија, е да биде врвен во својата бранша, нели? Вие подеднакво успешно настапувавте и на концертните подиуми, и во операта. Како ги усогласувавте овие две сепак различни пројави на вашата личност, особено што за во операта е се битни актерските елементи? Па како секој уметник кој што се бави и со едниот и со другиот жан, сепак треба да поседува многу квалитети и голема трудолюбивост и љубов. Бидејќи се знае дека еден оперски пејач не може да биде и концертен, ако стварно сите тие работи не ги поседува, не е трудолюбив и нема љубов и кон тоа. Бидејќи стварно е голема разлика кога се пее концертно пење, кога се пее кога си на оперска сцена. Бидејќи овдека во операта можете вие нешто да сокриете. Со костими, со шминка, окупирањето со своите колеги, додека во концертното пење вие сте амфаст и со публиката сте некако очи во очи, се среќавате, и тука не може ништо да се избегне. Така да човек, поред тоа што поседува музикалност, гласе, мора да вложи голем труд за да го постигне и тоа да се појави и на концертниот подиум. А посебно, рецимо, да се изработи една работа, треба многу да се работи на стилски план. Затоа што од еден стил до друг стил, како што е во операта, тука уште помногу треба да се пази, со олеснување на гласот, со самиот пренесен збор. Нема тука, рецимо, во опера можете вие негде да форсирате, а додека во концертното пење може да биете доследен на тој текст кој што го напишал самиот композитор, за да го оправдате. Во многу прилики, преку своите многубројни гостувања, патем речено сте го пропатувале целиот свет, сте била вистински македонски амбасадор. Кои настапи ги сметате за најзначајни во вашата кариера? Знаете, за 30 години ги имам многу, но така ми останале можеби некои моменти да ги спомнам, како што беше такмичењето на вториот меѓународен конкурс во Софија, каде првите два настапа беа концертно, а третиот, веќе кој ќе дојдите во финалето, морате да настапите со една комплетна опера. Јас настапив со трубадур, со улогата на Ацучена, каде имате една традиција
каде во целиот свет кај што сум гостувала, не сум имала тоа да го доживеам, мислам, не сум го доживеала. За време на представата, дали е тоа во при крајот на самиот чин, или па за време на пењето, носат букетчиња, не големи букети, значи средни букети, мали букетчиња, и ги завиткуваат во програмот и со некоја машна ги врзуваат, и за време на самиот тек на представата ги фрлаат тие букетчиња. Се сеќам мојот колега кој што пееше со мене, тоа би е така нафрлени, како што во тој момент ми дојде кога се фрлат цвеќе во Мадам Бетерфлај дуетот кој го пеат Сузуки и Чочо Сан. Тоа беше целата сцена напред покриена со цвеќиња. Колегата само што ќе види ќе погледна и стално пишуваше Милка Ефтимова, Милка Ефтимова. Тоа никош нема да го заборавам, бидејќи кога ми ги даваше колегата и вика, сите се за тебе. Се гледа дека придоби многу симпатии, да, во Софија. Очигледно, многу пријатно. И тоа, стварно, еве, 30 години настапав на секаде, тоа не го доживеав. Може би така некој, пак во Бугарија, некој цвет, букетчиња ќе фрля, али како тоа што сум добила, да, тоа не можам никош да го заборам, што сум стварно пресретна. Професор сте и на Факултетот за музички уметности, работите како педагог, создавате нови оперски пејачи, нови наши надежи. И што сметате еве за нивната иднина? Како таа изгледа на овие простори? Знаете, можам да ви кажам дека малку е жалосно. Не би требало тоа да го кажам, али пошто сама сум некако осетила и го чувствам тоа да кај нас, посебно кај нас, во Југославија, иако веќе вика дека не постои, посебно кај нас во Македонија, многу се малку дава на овај смер, рецимо, кој што е класиката. Затоа, рецимо, кој ќе почнат студентите или учениците од почетокот, кој ќе почнат да учат, па професор ќе не ни се исплаќа ова работа да ја правиме. Многу труд е тоа. Тоа е макотрпен пат кој што многу треба време, многу треба труд и љубов. Не би сакала да ми замерат младите кои што многу повеќе работат со микрофони, што е многу полесно отколку нашето, бидејќи се 4 години учи средна школа, па се учи 4 години академија, и просто некоја специализација треба да е, па тек да дојде на оно право место да се запосли. Кај нас тоа го зборам дека е така, бидејќи знам дека треба младите да им се пружи и рок, и забавна, и народна, такви работи. Само не треба да се заборава класиката. Јас многу ретко ќе слушнам една опера или рецимо некој концерт ќе се даде. Не гледам, а ги има во Скопје сари, но би сепак сакала во јавноста многу повеќе пати да се појавуваат нашите солисти од Скопје. Еве рецимо, јас сум била по цел свет и бе во Лјубљана доста години, во Лјубљанската опера. Јас таму стално настапувам. А зошто овде каде не настапува, да, не сум настапувала, да, исто толку колку што сум таму настапувала. Некои мои колеги зборувале дека ете, не е она тука, па затоа. Јас сум била стално присутна скоро секој месец. И по самиот податок што го погледав на Охридско лето, имам повеќе настап од колку моите колеги. Не сакам да ми замерат, но сакам да кажам дека немале прилика толку да настапуват. А тоа е жалосно. Еве, моите студенти, јас би сакала стварно да имаме прилика ние повеќе пати да снимат и да се покажат. Не само моите, еве, од колегата Благо Николовски. Да, да. Така да можат да имаат прилика да тоа го некако класират. Јас ви благодарам на разговорот, само што да кажете ве за нашите гледачи со што ќе имаат можност да ве чујат во наредните минути. Па, една арија би исполнила од Камин Сен-Санс, тоа е аријата на Далила. Јас ви благодарам, повелете.
Oh,